Дафина Стојановска. Вели, Али Ахмети кажува дека со претседателот Мицковски пред една година договорил предвремени избори, но не ја кажува вистината за средбата во мојата канцеларија. Ау, чекај бе, со криминалците од ДУИ, денеска сте вистинска криминалка? Вели, каде што нудеше влез во влада без да бара претседателско место во собранието и со прифаќање едно министерско место помалку од она што го бараше Влен. Па ова што не сте го прифатиле, лоши преговарачи сте. Само да биде дел од оваа иста влада. Но ние останавме истрајни во она што беше порака од народот дека ДУИ мора да оди во опозиција. Друг пат пред да кажува невистини, нека размисли добро и нека биде подготвен дека ние ќе кажуваме вистини. Прашањето е дали ваквите изјави служат за да се спречи ерозија во сопственото членство и кај досегашните нивни поддржувачи. Дафина, види да ти објаснам една работа. Значи, небитна си ко семафор у Чаир. У суштина, кај тебе биле у канцеларија, пошто никој не знае кај ти е канцеларијата, пошто никој не го интересира кај ти е канцеларијата и веројатно заради тоа било кај тебе, за да не ги види никој. Те видеа прагматичноста. Вие сте одбиле претседател на собрание да биде македонец. Вие сте одбиле еден министер да биде помалку од албанскиот партнер. Значи, сте одбиле министер ваш. Зашто? Па не ни се свиѓа нас. Кого вие апсевте од ДУИ? Против кого водите постапка од ДУИ? Демек што вие ќе ги бркавте криминалците. Сите избркани криминалци од ДУИ се во Влен. Влен е со вас. Браво што сте направиле. Леле, каква средба си присуствувала. Историска, по пичку материну.